Во студиото со вас Маријан Николовски. Вечер невести во 9, добро вечер. Заврши билатералната средба на претседателката Гордана Силјановска-Давкова и незината бугарска колешка Илијана Јотова, која се одржа на маргините на регионалниот состанок во Бугарија. Силјановска-Давкова вели дека од бугарска страна слушнале дека не се само уставните измени, туку и дека Бугарија ќе има и други барања. Во Софија беше и министерот за надворешни работи Тимчо Муцунски. Едно на обајцата ни стана јасно. Не се во прашање само уставните измени, туку се во прашање и други барања поврзани со протоколите што произлегуваат од работата на двете комисии, односно на историската комисија. Толку можам за сега да кажам. Во поглед на овие се разбира, ние исто така ги изложивме нашите позиции, нашите видувања и особено ја потенциравме обврската на сите членки на Советот на Европа, кои се и членки на Европската Унија, да ги почитуваат пресудите на судот во Страсбур, бидејќи пресудите важат за сите и сите членки на Советот на Европа имаат суди во судот во Страсбур. Ете тоа беа, се разбира дека изразивме став дека треба почесто да се сретнуваме, да разговараме, колку и да тоа понегогаш изгледа дека нема да вроди со резултат доколку сте на собствените позиции, ама обично диалогот не е извесен резултатот, доколку сте закопани во своите позиции, не можете да исчекорите. Ама јас би оценила средбата како успешна. Прво, самитот го оценувам како успешен. Очекувањата се дека ќе почнеме да градиме, конечно ќе продолжиме да градиме тоа што се надевам го почнавме со мојата колешка пред неколку недели, се повеќе потребен дух на доверба, затоа што во моментот треба да бидеме искрени меѓу себе, а постои висок степен на недоверба од двете страни. И таа почнува по мене со една хистерија од минатото насочена кон создавање на негативна перцепција поврзана со нашата држава, а која што се прелеа и во внатрешната атмосфера кај нас. Ние сме заложник на една некоректна и непринципиелна блокада на нашиот европски пат. И тоа е она што сакаме да им го објасниме на нашите колеги во Бугарија. Никој нема интерес од ова што се случува во моментот. Губат двете држави економски, губат двете држави политички, губат и граѓаните, народите на двете држави кога се создава ваков тип на недоверба. И најлесниот начин на кој што ние можеме да се движиме напред и да ги решаваме нашите меѓусебни прашања, доколку Бугарија ги отвори вратите, дозволи да ги отпочнеме ние преговорите и да знаеме дека сите предизвици може да се решат, но да бидат принципиелни предизвици, а дека за прашања, ќе повторам, поврзани со историја, идентитет и јазик, оваа влада не е подготвена во ниту еден момент, ниту да преговара, ниту да разговара за нив. А железничкото поврзување со Бугарија треба да биде целосно завршено до 2031 година, најави министерот за транспорт Александар Николовски при увидот на работите од коридорот 8. Втората делница од Белјаковце до Крива Паланка вели е реализирана околу 1/3, а очекувањата се до крајот на 2028 по оваа траса да сообраќаат возови. По завршувањето на оваа делница треба да положи изградбата кон границата со Бугарија, вклучително и тунелот што ќе биде заеднички со бугарската страна. Нешто повеќе од 1/3 од делницата Белјаковце-Крива Паланка. Траса која ќе треба за прв пат железнички да ги поврезе Скопје и Софија е готова. Станува збор за исклучително тежок терен. На делница која е долга само околу 34 километри, ќе има вкупно 29 мостови и 15 тунели. This is our bridge number 7. Total length of the project is 35 kilometers. So you can imagine that almost every kilometer there is one tunnel and one bridge. Сепак, 25 од вкупно 29 мостови се направени уште во 90-тите години и на почетокот на овој милениум, но 30 години беа оставени да останат нем сведок на еден неуспешен децениски проект. Самиот момент што некои работи се изградени тогаш и 30 на години не се се уште завршени и самата конфигурација на теренот, поради тоа што оваа пруга следи крива река.
Добар дел од трасата е на височина од 30 до 50 метри висина над реката и тоа го прави овој терен уште покомплициран за работа. На терен работат околу 400 работници, главно од Турција. Надлежните се оптимисти дека за 4 години од сега до Софија ќе можеме да патуваме со воз. За 2 години од сега, според најавите на надлежните, возови ќе движат по трасата Белјаковце-Крива Паланка. Веќе во 2031, доколку Македонија и Бугарија си ја завршат својата работа, двете држави за прв пат ќе се поврзат преку железница. Со изградбата на оваа делница, Кратово, Ранковце и Гиновце ќе добијат железнички станици. По завршување на втората фаза, ќе почне тендерската постапка за третата и последна, во која ќе треба да влезе и заедничкиот тунел преку кој Македонија и Бугарија ќе се поврзат. Вице-премиерот и министер за транспорт е оптимист дека железничкото поврзување на коридорот 8 е приоритет и за Софија со оглед на стратешката важност, особено за НАТО. Вели, од политички проблем, пругата во моментот е инженерска дискусија. Очекувам во многу скоро време да имаме средба со актуелниот министер за транспорт, кој што добро го познавам. Претходно беше директор на контролата на летање на соседна Бугарија и ни помогна кога го имавме проблемот со радарот на Скопскиот аеродром, зашто сакам исто да се заблагодарам. Очекувам за скоро време да имаме средба и да утврдиме како одат активностите на нивна страна. Целта е во 2031 година се заврши од двете страни, затоа што точно е дека од Софија до Ѓоешево има железничка линија, но точно е дека на најголем дел од трасата треба да се гради нова или целосно да се реконструира постојната. Идејата за железничко поврзување меѓу Македонија и Бугарија е стара повеќе од 80 години. Проектот се активираше по самостојувањето на Македонија од Југославија, но од 2002 година наваму беше мртов проект. Со влезот на земјава во НАТО и геополитичките потреси во последните неколку години, особено руската инвазија врз Украина, коридорот 8 стана една од најважните линии за алијансата со оглед на тоа што преку Македонија треба да ги поврзе Јадранот и Црното море. Освен трговската размена, оваа железничка линија би значила и побрз транспорт на воена опрема и трупи од Драч преку Скопје, Софија, Варна па се до Одеса. Даниел Василев, Сител телевизија. Највисоките партиски тела на владеачката ВМРО-ДПМН вечерва на состанок се очекуваат одлуки пред најавената владина реконструкција. Мартин Арсов ги има деталите. Така е, Маријан, веќе завршија и двете седници. Извршниот комитет на ВМРО-ДПМН на денешната седница избра на 30 нови председатели на општинските комитети. Од партијата велат дека дел од назначените председатели се докажани искусни кадри кои со своето работење имаат придонесено за развој на локалната заедница од каде потекнуваат, а дел од нив се нови лица кои ќе донесат свежина во средината и нови успеси за општинските комитети. Додаваат дека ВМРО-ДПМН со новите кадровски решенија продолжува со подобрувањето на животот на граѓаните и на локално и на централно ниво. Веднаш по седницата на извршниот комитет заседаваше и Централниот комитет на партијата. На таа седница биле потврдени одлуките за новите председатели на општинските комитети и дополнително биле усвоени нови 3 члена на извршниот комитет на ВМРО-ДПМН, а за нови членови на извршниот комитет се избрани Миле Левков, Бобан Стевковски и Зоранчо Јованчев. Овие седници доаѓаат во пресред на најавената владина реконструкција која треба да се случи до крајот на месец јуни, но и покрај овој рок ниту на двете седници не се разговарало на оваа тема. Премиерот и председател на ВМРО-ДПМН Христијан Мицкоски уште минатата недела, одговарајќи на новинарско прашање, рече дека во првата половина на јуни ќе бидат фокусирани повеќе на внатрепартиските поместувања и реконструирања, а веќе во втората половина од месецов ќе се фокусираат на разговори со коалиционите партнери. ВМРО-ДПМН знам и вреди околу владината реконструкција. Маријан, ова се сите информации. Благодарам, Мартин Арсов од вечерашните седници на извршниот комитет и на Централниот комитет на владеачката партија. Собраниската дебата за интерпелацијата за министерот за земјоделство поднесена од СДСМ, опозицијата обвинува дека субвенциите се намалени и не се исплаќаат, повиците се укинати, а секторот го тресат корупцијски скандали. Министерот и парламентарното мнозинство сметаат дека резултатите во земјоделие се далеку подобри. Кога веќе ги лажевте земјоделците со некаква зголемена поддршка,
а истата е помала од било кога претходно. Бидете искрени барем до крај и кажете им на земјоделските производители дека ги задолживте идните генерации со 2,5 милиарди евра и тоа е единствената работа која што направите. Меѓутоа кажете на земјоделците, за вас нема пари. Снаоѓете се како знаете и како умеете. Во 2019 година Македонија се задолжила со 46 милиони евра пари од Светска банка за модернизација во земјоделството. До 2025 година, до 24-та поточно, со преземањето на власта, реализацијата на овој проект беше помалку од 10%. Втор аргумент за вашето неработење. Македонија е задолжена повеќе од 80 милиони евра во германската банка KfW. Е повлечени средства од овој кредит, државата има платено над 2 милиони евра државни буџетски средства. Тие пари може да се искористат за многу други работи, меѓутоа заради вашето преспиено време во кабинетот, овие пари се платени од нашиот буџет. Власт ветуваше земјоделска преодба, но по 2 години гледаме само скандали, гледаме корупција, гледаме блокирани европски средства. Гледаме намалени субвенции, гледаме уништена доверба, гледаме незадоволни земјоделци. Гледаме пропаднати ветувања. И затоа денес ова интерпелација е повеќе од оправдана. Мислам, стварно, срамота е кога ве слуша човек не може да не изреагира. Вие зборувате за мобинг и како се однесувате со вработените. Љупчо Николовски. Па судски пресуди сега доаѓаат кои што ќе треба овој министер и ова влада да ги плаќа. Судски пресуди доаѓаат за мобингот и неспроведувањето на одлуки кои што требаше вие да ги спроведете во ваше време. Заврши учебната година. Учениците одат на одмор, а ресорното министерство прави завршни анализи за успешноста на оваа учебна година. Последниот училишен час го најави почетокот на летниот распуст. Илјадници деца заминуваат на 3-месечен одмор. Учениците ги вратија книгите и ги испразнија клупите, а ги исполнија дворовите со насмевки, прегратки и планови за летото. Во основните и средните училишта низ државата се слави 10 јуни, а посебно свечено беше за полуматурантите кои го завршуваат ова важно подглавие од својот живот. Во училиштето Љубен Лапе во Скопски аеродром владееше празнична атмосфера, со музика, зурли и тапани го означија крајот на наставата и почетокот на распустот. Денеска испративме околу 100 полуматуранти, завршуваат со едно поглавие од нивното школување. Сега им посакуваме успех во средно училиште. Најмладите веќе со скроени планови за летото си заминуваат со многу спомени со своите пријатели од изминатата година. Мојот омилен дел оваа година што го учев се дропки и многу научив со наставничките. Моите планови за ова лето се дека ќе одам на одмор, ќе читам многу лектири секако и ќе се дружам со моите другарчи. Летниот распуст за учениците трае до 31 август. Последното звонче го означи крајот на оваа учебна година, а покрај летниот распуст оваа година носи една новина – дигитални свидетелства за децата од прво до трето оделение, за прв пат во македонското образование. За овој процес обучени се над 20.000 наставници, но за да се избегне случај некој дете да остане без свидетелство, надлежните оваа година избраа покрај дигиталните децата до трето оделение сепак да добијат и хартиени. Обезбедивме електронски печати, обезбедивме како Министерство електронски подписи и оваа година, за да не се случи во некој училиште, може би рурално, може би некое помалку опремено, децата да останат без свидетелства. Директорите на училиштата оценуваат дека овој чекор е големо олеснување на административните обврски за наставниците. Верувам дека родителите ќе прифатат оваа новина. Нормално, како и секогаш, секоја новина што ќе дојде, очекувам да има и кај дел од родителите малку отпор, меѓутоа верувајте дека ќе биде добро како што треба да биде. Според пресметките на Министерството, оваа учебна година се заокружува со подобар успех од претходната. За повеќе од 14.500 матуранти наставата заврши уште на 15 мај, а утре оние што се пријавени за државна матура ќе го полагаат задолжителниот екстерен испит мајчин јазик. Полуматурантите овој месец се запишуваат и во средно образование. Сите останати без училишни обврски ќе уживаат во летниот распуст. Габриела Лескова, Сител телевизија. Тука е крајот